Па гледаме дека ВМРО-ДПМНЕ нема пари за работниците, но има пари за папаја, за манго и за лосос, има пари за приватни авиони и за непродуктивни трошења. Наместо да ја зголеми минималната плата, владата избира да манипулира, да го црнува синдикатот и да измислува лаги за некакви политички координации со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. И тоа сѐ го прави само за да избегне одговорност. Наместо решение за работниците, ВМРО-ДПМНЕ води валкана кампања против синдикатите, обидувајќи се да го сврти вниманието од вистинскиот проблем, а тоа се ниските плати и галопирачките трошоци за живот. Оваа влада гледаме дека нема допир со реалноста. Додека граѓаните се борат со сметки и мизерни плати, тие продолжуваат да штитат интереси на богатите, оставајќи ги работниците на работ на егзистенција. Но колку и да се трудат да ја свртат приказната, вистината е јасна и народот тоа го гледа. ВМРО-ДПМНЕ не сака да ја зголеми минималната плата и затоа ја оцрнува секоја синдикална борба која што е за повисоки плати.